Болничката храна стана политички проблем и денес препукување на релација ВМРО Георгиев, овој пат од локалниот огранок на ВМРО ДПМНЕ за нереално висока цена на прехранбените продукти. Леп од 120 грама, цената по која што е набавена според договорот е 7,93 денари. Цената претворена во килограми според овој договор излегува 66 денари, а цената споредена со малопродажба во килограми изнесува 40 денари. Млеко од 200 мл, цена по договор 23,78 денари, цената претворена во килограми од договорот 120 денари за литар, цената споредена со малопродажна вредност изнесува 40 денари за литар. Јогуртот од 200 мл, цена по договор 23 денари запирка 78, претворена во килограми, во литри 120 денари за литар според договорот, односно во малопродажба 60 денари за литар. Едно јајце според договорот е набавено за 8 денари, кое што во малопродажба се продава за 6 денари. Солена и блага кифла од 120 грама според договорот е набавена за цена од 31 денар, кое што во малопродажба се продава за само 15 денари. Според ВМРО, разликата меѓу малопродажната и болничката цена на продуктите е огромна. Кој изгуби, а кој доби од овој неквалитетен и скап тендер? Дали цените се формирани за задоволување на нечии лични интереси? И на крај, зарем пациентите од Истокот заслужуваат Социјалдемократскиот сојуз вака да ги троши нивните пари? Погрешна им е математиката, на како што ги нарече гробарите на македонското здравство, возврати директорот на Штипската болница Ален Георгиев. Ние овој тендер го правивме по урнек на болници кои веќе со години користат храна од надворешни извори и ја проектиравме на бројката на пациенти кои што ние имаме, така да пробитната наша понуда, со оглед на цените во другите болници, беше 17 милиони и 600 илјади денари беше првобитната проектирана цена за овој тендер. Знаете, се пристапува кон електронска аукција, на кој што при отварањето најниската понуда беше 16 милиони 710 денари, 710.776 денари, за на крај да се заврши со најповолната понуда, која што е 14 милиони денари. Проектирано по број на пациенти и по број на оброци во текот на целата година, излегува дека просечна цена на еден оброк без ДДВ е околу 63 денари. Тоа е вистината, тоа е цената која што е платена. Како за илустрација, онаа фирма која што држи 3 болници со години и ги снабдува со надворешна храна и која што учествуваше на тендер, дури и таа се откажа, не дојде до оваа постигната цена. Така да, обвинувањата дека некој сака да користи за лични интереси, сметам дека апсолутно се безсмислени. За овие пари, сите пациенти, сите потенцијални пациенти ќе јадат исклучително квалитетна храна до крајот на годината, се работи за отприлика околу 250.000 евра. Само ќе потсетам господата од ВМРО ДПМНЕ дека тоа се пари за едномесечен ангажман на нивните советници. Пакуваната храна за пациентите од клиничката болница во Штип беше воведена од понеделникот. Операторот има обврска да достави по 3 оброци дневно за околу 250 пациенти, колку што од прилика се задржуваат на болничко лекување.